Ќе развиеме проект со средства на Европската Унија по однос на промоција на човековите слободи и права, по конкретно промоција на институцијата Народен правобранител во Република Македонија, зајакнување на нејзините капацитети и вештини, затоа што имаме одлични партнери со долго искуство. The aim is to learn from one another. Ова не е наша прва соработка. Ова е проект Twinning Light, во кој што ние ќе учиме едни од други и ќе ги разменуваме најдобрите методи, за да им дадеме на граѓаните можност да ќе остварат своите човекови права.